Виничко Кочанскиот рутари клуб во Сабутата прослави една година од своето постоење. Досегашните, а и нови членови на Сдруженијето заеднички го прославија првиот руденден, како и се збратимија со рутари клуб од Ниш, Република Србија, а клубот доби нов председател. Досегашниот Зоран Тодоров ја предаде функцијата прв човек на Ротари клубот на Глигор Цветанов од Виница, кој оваа година ќе ги координира проектите изработени од членовите на клубот. За Тодоров изминатата година е успешна, а за тоа говорат и проектите кои стојат зад неа, а за новиот председател пак доделената функција е укажана почит за почеток на еден голем предизвик, чиј повидок е успешна завршница. Првата година на Ротари клубот Кочани беше успешна и мислам дека ги оправда сите очекувања кои ги имавме на почетокот на оваа година, тоа е ротаријанска година од 1 јули претходната година. Имаме повеќе проекти реализирано, тоа оствари што го зацртавме, ние тоа го остваривме се. И еве денеска го кронисуваме со формување на Ротари клубот Кочани, така да мислам дека за една година имаме остварено повеќе успеси кои се на задоволително ниво. Председателствување за наредна година започнуваме од 1 јули. Тотално го преземам председателството. Како што најавив на нашите колеги, членови на Ротари клубот, во тек на изработка е планот за работа, кој со крај на месец јуни треба да се донесе заедно од сите членови. Во планот на работа на Ротари клубот предвидуваме поголема активност од досегашната, бидејќи сега веќе сме концепирани и со постоечките членови и со нови членови. Кон Сдруженијето официјално се приклучи и градоначалникот на Обштина Виница Емил Дончев, кој долг период наназад ги подржува сите проекти зад кои стои Ротари. Минатата година како гости на формирањето на Ротари клубот Кочани Виница дадов подршка на целата оваа иницијатива. Од оваа година, по покана од членовите, ќе станам и член. Ја следам нивната активност цела година и сум среќен што направија доста успешни хумани акции и еве сакам да се придружам заедно со останатите членови во овие акции, па тоа е една од причините што ќе станам член на ова друштво. На прославата беа представени членовите на ново создадениот Ротаракт клуб, составен од млади успешни луѓе кои ја подржуваат идеологијата на Ротари за создавање хуманистичко општество. И оваа манифестација имаше хуман карактер. Собраните донации ќе бидат вложени во изградба на пристапни рампи за лицата со посебни потреби.